Откако се откажа најавената средба на политичката четворка во Виена, одговорноста за демократскиот напредок и евроатланскиот пат на земјата, како што соопшти Европската тројка Вајгл, Кукан и Ховит, а заедно со нив и еврокомесарот Хан, е префрлена на партиите. Сега тие се наред да го дефинираат патот напред, беше предочено во соопштението од Хан. Како резултат на непослушноста на партиските лидери, како што велат домашните аналитичари, сега би можеле да следат заострени санкции кои индиректно би се однесувале на државата, а директно ќе бидат насочени кон политичкиот врв. Сега топката е всушност префрлена на меѓународен план и стегањето на обрачот околу овој авторитарен систем кој паѓа. Она што очекувам во меѓувреме, меѓународната заедница да направи конечен притисок во смисла да ги дезавуира изборите на 5 јуни, како избори кои не може да бидат легитимни. Последица од тоа ќе биде повлекување на остатокот на албанците кои се уште се за избори, а тоа е дуи надвор од изборечкиот процес. Изборите ќе бидат сведени на приватна забава на ДПМН, со тоа ќе пропадна целосно. Фрчковски очекува, како што ги нарече, персонални санкции за политичката елита. Нормално тоа може да биде пропратено и со персонални санкции за политичката елита, сега тоа све кон власта, а тоа е замрзнување на имот, забрана на излез од земјата и понатака закана со кривични пријави надвор ако се појават, можни апсења на аеродром и така. Значи тој процес на стегање, ја мислам дека тоа повторно ќе заврши со некаков договор политички. Кога ќе речам договор, тоа не значи да го третирате власта како еднакво договарачка страна, туку таа ќе биде ставена тука на капитулација. И капитулацијата е договор. Долгогодишниот политичар Стојан Андов очекува позитивен исход, само доколку, како што вели, докрај бидат разголени оние сили во државата кои го кочат демократскиот процес на земјата. Тие, сугерира Андов, треба да се принудат на отстапување. Ние зар не гледате дека нема веќе пријател надвор? Нема земја која би застанала нас да не брани. Изјавата на Лавров е некако одбранашка за нас, меѓутоа со прст не би мрднал да не брани и да ни помогне во тоа. Не е работата само препораката за подобрано членство. Туку ќе се суспендира и статусот што е одреден со договорот за стабилизација и асоциација. Санкциите би биле многу тешки и многу тешко ќе не погодат. Доколку се случи вакво нешто, вели Андов, ќе трпат и политичарите и економијата, но пред се граѓаните.